Кавадарци, како и секоја година, и оваа година своите комунални изградби си ја исполнува според планот и динамика за работа, според предвидените услови и според, нормално, буџетот кој што го поседуваме. И оваа година буџетот ќе ни биде комплетно остварлив, комуналната изградба ќе биде во 99% завршена. Дел е отпочната комуналната изградба и во урбаните средини и во руралните средини. Се очекува во текот на месец јули, после втората половина на јули, да се отпочне уште поинтензивно во изградбата на покапиталните објекти и во руралните средина, вклучувајќи ги селата, нормално и во урбаните средини во општина Кавадарци. Меѓутоа, морам да потенцирам, да кажам дека покрај нашата комунална изградба, која што некои си отприлика 200 милиона денари, имаме плюс 2 милиона и 200 илјади евра грант отпочнат за работа, тоа е преку КВФ банката и Сојузна Република Германија. Само податокот што кажува дека тоа е повеќе од 120 милиона денари вредностна сума, кажува дека над 50% од нашата програма како сума ќе имаме интензивна работа на фекална, атмосферска и водоводна мрежа. Со тоа град Кавадарци ќе добие еден друг лик во делот на подземната инсталација, поготово градската средина централна, од капелата па се до самата 7 септември, завршување на улицата со реката, Видео Спилевски, Глишич, Марена, Ваташа, Бел Камен, ќе добијат комплетна нова атмосферска канализација, опфаќање на сите дождовни, поројни дождови и води, и нормално фекалната канализација ќе биде со многу поголем обем во делот на развојот на самиот град, меѓутоа и во квалитетот на самата канализаciона мрежа, и во овие делови се менува и водоводната мрежа кај што има потреба. Нормално, во тој проект е предвидено комплетно да се стават во правобитна состојба сите улици, значи нема да биде тоа со крпење на улици, со отварање, него ќе биде со тампонирање и со комплетно нанесување нови слоеви на асфалт. Така е предвидено во самиот проект. Исто морам да ги споменам и двата проекта преку ТАФ програмата, преку владата кои што ги работиме. Тоа е проектот за водоснабдување на Брушани и Брушанската населба, заедно со туристичката населба, патот за Дреново, комплетна реконструкција и проширување на самиот пат и проектите преку заемот од Министерство за транспорт и врски, од 1 200 000 евра. Ние сме веќе во трета фаза, тоа е улица Дисанска веќе завршена, Западен булевар веќе завршен и во четвртава фаза влегуваме за тендерирање на улица Димката Ангел Габерот, Видео Смилевски, улица Слога и дел од булевар Македонија. Така да сите овие проекти ќе треба да ги завршиме до крајот на оваа година, со исклучок на проектот од КВФ банка, кои што сигурно ќе траат и повеќе од 7 до 8 месеци, пошто обемот на работа е многу поголем. Во меѓувреме очекуваме Агенција за млади спорт после ребаланс да го тендерира затворениот базен и во текот на октомври, ноември со спремањето на новиот буџет ќе одиме на капитални објекти, спортски сали по селата, како што ги споменавме претходно, и мислам дека нашата предизборна програма и сите ветувања кои што ги имам пред граѓаните, вклучувајќи урбана опрема, зеленило, средување на комплетно игралишта фудбалски, другите терени, доградбата на повеќе објекти, ја верувам дека со овој мандат кој што веќе е истрошен од 6 месеци, верувам дека со завршувањето на средината на мандатот од 2 години, со оглед на сите други економски показатели, дека ќе бидеме меѓу првите општини кои ќе ја заврши изборната програма. Тоа нема да ни биде пречка да продолжиме да работиме со дополнителни проекти. Не ги споменав фотоволтаиците, кои што сме единствена општина до сега што поставуваме 200 киловати инсталирана моќност на фотоволтаици на 10 институции, школата кои се реновираат преку Министерство за образование и наука, скоро сите училишта се изреновира, салата во Ваташа, хидроцентралата која што пушти и ред други проекти. Дури да ви кажам искрено, веќе и не сакам да ги бројам и да ги споменувам, него едноставно од кога ќе се реализираат, бенефитот го чувствуваме како секој еден граѓанин кој што во иднина би ги користел како и проекти, и во делот на капиталните инвестиции, и благодетот на секојдневното живење. бензинска пумпа. ДМД Оил.